три на Данев и по една на Мато Омерагиќ и Бабунски, кој биеше од слободен удар. Но голманот на Работнички Василев прекрасно бранеше во првиот дел. Сепак Вардар израмнува во 41-та минута од пенал преку Бабунски, откако претходно Демири игра со рака во сопствениот шеснаесетник, на полувреме 1:1. Во второто полувреме клучен момент е 58-та минута, кога Демири прави втор жолт картон, старт за практично црвен, а само една минута подоцна во 59-та Кастањеда зголемува на 2:1 за Вардар и ја најавува победата. Во 69-та минута Мато го запишува својот осми погодок на седмиот меч и носи предност 3:1 за Вардар, кој не успеа до крајот на средбата да запише уште некој гол, иако во 90-та минута Тодоровски имаше чиста шанса за 4:1. Вардар е без пораз по седум кола и во моментов лидер на прволигашката табела. Ете, тоа би било сѐ од Супер Скопското.